Како дел од програмата работевме на проекти за многу битни работи во државата, како што е селектирање на отпад. Стекнав нови искуства, направив многу нови пријатели и нови мемории што ги ценам на крај на живот. За сите луѓе кои што ќе се заинтересирани да партиципираат нови програм, би им предложил да не се двоумите, запишете се и нема да се кајете.